Да ви го честитам празникот и вашиот патрон, да изразам голема благодарност за оваа награда која што претставува голема одговорност и да се заблагодарам за сета поддршка што ни ја дава оваа институција во спроведувањето на инклузивните процеси. Училиштето Иднина е основно училиште со ресурсен центар, кое што е пионер и водечко училиште во спроведувањето на инклузијата. И во овој дом секогаш сме добро пречекани и угостени. Благодарам. Да го честитам празникот Свети Климент Охридски, посакувам многу успех во сите сфери на животот. Благодарам. Почитуван колега, директор на Националната библиотека Свети Климент Охридски, почитуван заменик министер на култура, почитувани присутни, почитувани колеги. Ова е нашиот ден, денот на Свети Климент Охридски, денот кој ние охриѓани посебно го славиме како наш заштитник и патрон. Девизата на нашата национална установа библиотека Григор Павличев оваа година беше, во која ете ја добивме и ова ласкаво признание, библиотека на годината, сите да излеземе од комфорната зона. За следната година, јас како прв човек на оваа институција, најавувам дека нашата девиза ќе биде или порака, или мото, како сакате речете, заедно со читателите. Значи, заедно да одиме кон иднината и да ја градиме, се надеваме ќе ни биде посреќна и посветла. Ви посакувам на сите убав ден, честитки по повод празникот уште еднаш и благодарност пред се до сите оние кои се вградија во оваа наша награда која ја добивме, а тоа е мојот тим, моите 18 колеги. Се е во тимот, еден ништо не може да направи ако е сам. Ви благодарам.